Една од најтешките, но и најсериозните задачи со кои се соочуваме е да изградиме држава која се грижи за својот народ. Фокусот повеќе не треба да биде победи мојата или твојата партија, туку нашите народи победуваат. Оваа Фејсбук објава на Арбен Таравари предизвика дебата, при што се поставува прашањето на што алудира лидерот на Алијанса за Албанците од коалицијата Вреди. Ова уште повеќе предизвика внимание, бидејќи го објави вчера, откако претходно во текот на денот беше прашан дали се сретнал со лидерот на ДУИ Али Ахмети. Таравари на ова прашање одговори дека средба немало, но има канали на комуникација. Прашан што сака да каже Таравари со објавата, тој со одговор. Është një periudhë e vështirë të cilën e kalon shteti. Katër tragjedi të njëpasnjëshme që ndodhën në Maqedoni këto 5 vitet e fundit. Prej Llaskarcës, Besa Transit, mandej spitali modular, tash edhe Koçani. Unë mendoj se sidomos organet e hetuesisë dhe gjyqësisë aty ku vendosen duhet të depolitizohen, mos i shohim. Këto raste nuk shifen më partitë. Aspak nuk janë të rëndësishme, i rëndësishëm është qytetari të jetë i qetë dhe i sigurt aty ku lëvizën dhe aty ku jeton. Од друга страна, премиерот Мицкоски рече дека владината коалиција функционира одлично. Јас немам такви информации дека ќе ја напушта владината коалиција господинот Таравари и коалицијата ВЛЕН. Напротив, мислам дека владината коалиција функционира одлично. А што се однесува до локалните избори и како ќе се позиционира коалицијата Вреди или ВЛЕН, тогаш тоа прашање мислам дека најсоодветно е да го адресирате кон нив и они да ви дадат одговор. Таравари потврди дека вчера се одржала средба меѓу лидерите на Вреди, но рече дека не донеле одлука како ќе настапат на локалните избори.